Со мастер часови за ученици и штандови со храна, одбележан Светскиот ден на храната во Средното училиште Димитар Влахов во Струмица. Преку најразлични специјалитети, учениците ги представија гастрономските тајни на регионот и државата. Директорката на училиштето домакин на настанот Јасмина Цамбулева вели дека се срекни што можат да учат од големи искусни имиња на кулинарството. И дека нашите ученици треба да бидат горди што денеска ги слушнаа сите тие предавања. Се надевам дека ќе им се со сите разговори, не само со предавањата, ќе им се прошират хоризонтите. Сите поуки што ги добивме, се надевам дека во следните години кога повторно ќе ни бидат гости, ќе можеме да се представиме во подобро светло. И само едно ќе кажам, бидејќи ние сме училиште кое што има повеќе струки, меѓу кои здравствена струка, хемиско-технолошка, земјоделска струка, еве и угостителска струка, значи една широка лепеза каде што учениците можат да го најдат своето место. Па едно само можам да кажам дека едно не обединува, дека храната е лек, а лекот е храна. Организатор на мастер часовите е Сдруженијето Гастромак, кое изминатите години одржаа повеќе гастрономски настани во Струмица. Впрочем, фактите зборуваат дека Струмица е вистинска мека кога станува збор за Гастромак и готвачите од земјата, регионот и од целиот свет. Имено, ова е трет пат Струмица да биде домакин на Гастромак, откако пред тоа вториот и третиот интернационален гастрономски надпревар, Гастромак 2017 и Гастромак 2018, се одржа во овој град и во овој амбиент. Според ова, кога би се повикали на насловот Гастромак и пријателите, произлегува дека еден од најголемите пријатели на Гастромак е токму Општина Струмица. Десетина врвни шефови им ги објаснуваа на учениците тајните на гастрономијата, на градењето бренд во море од ресторани, но и важноста на кулинарското образование. Јас да, готвач, прошетав многу, посетив многу настани, многу фестивали, многу надпревари, добив престижни награди, гранд прија на многу надпревари и сум горд за тоа. Може би не ме изградило многу повеќе како готвач, но ме изградило како карактер и како искуство многу повеќе. Затоа ги терам овие сите луѓе да пратат, сите млади деца да ги пратат овие повозрасни готвачи, да слушаат од нив и секој дневно да крадат по некоја идеја. Заради тоа што не постои никој и не може да каже јас знам се. У човек учи се дека е жив. И секој ден треба да учите, да крадете идеи, да се изградите самостални готвачи, да бидете горди на самите себе и да направите своја кариера. Благодарност до сите етаблирани шефови кои што одвоија од нивното скапоцено време да дојдат да го имплементираат своето знаење токму во нашите следни генерации готвачи. Едноставно сакам да кажам дека Гастромак и пријателите имаат една и единствена цел, а тоа е да ја воздигнат гастрономската свест на нашата млада генерација, млада популација, да делуваат на образованието и токму затоа сме во вашето училиште, а имаме уште една исто така поголема цел, а тоа е како да ги задржиме нашите идни готвачи во нашата земја, во нашата Македонија. Шефовите од поранешна Југославија и Европа во Струмица ќе бидат два дена.